Во Кичево е поставен првиот македонски млекомат. Тука може да се купат млеко и сирење кои се произведени од манастирот Пречиста Богородица во Кичево. Проектот е поддржан од повеќе организации, а млекото и сирењето се произведени од манастирот Света Богородица Пречиста, преку земјоделската задруга Крнино. Монашката заедница сега е составена од осум сестри и многумина помагаат во целиот производствен процес. Главната економија која го поддржува работењето на манастирот Богородица Пречиста е млекопроизводството, односно во склопот на манастирот се чуваат крави и овци и се произведува млеко, како и сирење. Ова е манастирот Света Богородица Пречиста, изграден во 1316 година. Од тогаш па се до денес во него постојано има монаси. Во 40-тите години на минатиот век во него е воспоставено женско монаштво. Манастирот има значајна улога во духовниот живот на Кичевскиот регион во минатото и бил центар на преродбата на македонскиот народ. На почетокот на 14-тиот век, тука била пронајдена чудотворната икона на Пресвета Богородица. Потоа е изградена црквата посветена на празникот Благовештение, која претставувала една од најголемите манастирски цркви на Балканот. Храмот го посетуваат бројни верници, и христијани и муслимани. Манастирот постојано го враќа стариот сјај и денес е отворен за посета на сите добронамерници.